Општина Штип започнува со изградба на парк за миленици кој се наоѓа на пешачката патека веднаш до спортско-рекреативниот дел. Деновиве почнуваме со изградба на парк за миленици, проект кој што за прв пат се реализира во нашата општина. Овој проект генерално е финансиран од општина Штип, а целокупната вредност на проектот е 1.200.000 денари. Дел од средствата се покриени со програмата за развој на локалната заедница на УСЕД, односно проектот се реализира во соработка со ЛАК Плачковица, меѓутоа во истиот учествуваат и јавните предпријатија, Сдруженијата на граѓани кои што се занимаваат со заштита на животните и неколку компанији кои што се занимаваат исто така со опрема за миленичиња.